Годинашниве стружки вечери на поезијата се веќе зад нас. Нивното одржување несомнено представува зацврстување на една традиција, представува подкрепа на една навистина благородна идеја. Тука, во извонредниот и неповторлив амбиент на Струга и на Охридското езеро, да се создаде фестивал кој на едно место ќе ги собере творците на поезијата и незините толкувачи, како и оние на кои ова уметност им се обраќа. Како и минатите години, и оваа седма поред Струга представуваше повод да се направи рекапитулација на творечките резултати во македонската поезија, една богата можност за запознавање на македонската литература и култура од страна на многобројните гости од странство, како и шанса за меѓусебни контакти и размени на мислења меѓу учесниците на фестивалот. Над стотина учесници од земјата и од странство ја има ретката можност да настапат пред еден навистина импозантен аудиториум, составен од љубители на поетскиот збор, а потоа и да учествуваат на читања одржани во неколкуте други градови од републиката, проширувајќи ја така поетската порака на Струга на еден поширок простор. Низата на разновидни манифестации што го исполнуваат траењето на фестивалот во текот на 4 дена почна со оддавањето почит на браќата Миладиновци пред нивниот спомен дом. За делото на овие двајца македонски преродбеници, чиј творечки потфат беше поттик по замислата за постоењето на овој фестивал, зборуваше академикот доктор Харалампие Поленаковиќ. Артистите Нада Гешовска и Вукан Диневски, потоа пред собраните учесници, ја оживеа поетската реч на Константин Миладинов. Бисеро моме, бисеро, што носиш бисер на грло? Твоето грло хубаво и од дробна го бисера хиљада пати побело. Бисеро моме, бисеро, зошто со бисер покриваш твоето грло хубаво? Ја неќу бисер да баца тук сака твоето грло. Бисеро моме, бисеро, за кого нижиш бисерат? За кого готвиш дарој? Ја дарој бисер не сака, тук сака мома бисера. Фала Богу, чудо што е ова, црна земја за вода е жадна, как сиромав за сребро и злато. Три месеци капка не прокапа, облак ми се на небо не каза. Поле ми е сето побелело, трева ми се сета пепел сторила, земја ми се испукала, бистри реки ми се пресекнале, воло и бучет по поле за вода, сирома си кутри се одрицвет, да доживет до друга година. Тешка, Боже, твоја десна рака. Фала Богу, чудо што се стори, ден неделја рано на утрина, ми станаа попои старци, мъжи, жени, деца и девојки, се застојвет на широко поле, хскрстои сикони враце, Бога молят и пригласвет гласно. С крсти одам, вишни Бога молям, Господи помилуй нас грешни. Фала Богу, чудо што сум видел, Марков камен крај гора зелена, а над него мольба се пееше, низ дрвјата мольба се раздава, по планини по високи места и се дига на високо небо. Сино небо пак јасно надглавје, пак мольбата мольба до Господа. Враштаештем, кој црква дојдовме. Чудо Боже, ситна роса фати. В црков влегвет икони достает, дошт со крбли фати да туриве. Црна земја сета се искапа, бистри реки големи протекое, од ред ниви ми се напалнее, сирома си ми се зарадвее.
Една од мошни интересните манифестации на седмата струга беше ликовно-поетскиот салон, кој оваа година им беше препуштен на учениците од Кратово. Под раководството на познатиот ликовен педагог Лазо Софијанов, кој направи ликовните творби на учениците од Кратово да се здобијат со една мошна широка популарност, младите кратовски уметници ги изложија своите свежи и интересни визии, создадени на теми од современата македонска поезија. Учесниците на фестивалот уште во првите мигови на неговото одржување го сретнавме критичарот Ѓорги Старделов. Другар Старделов, вие сте присутен на повеќе од досега одржаните струшки вечери на поезијата, а едновремено како критичар вие ја следите и поетската продукција во нашата литература. Дали би се обиделе да направите паралела меѓу закрепнувањето на традицијата на струшките вечери и растежот на нашата поетска реч? Јас не му припагам на оние автори кои сметаат дека поезијата живее напредува со некои надворешни фактори. Јас сум уверен дека поезијата закрепнува, дека поезијата се развива, расте, благодарение на собственото битие, благодарение, така се каже, на самата себе си. Меѓутоа, од друга страна, уверен сум дека во струга македонската поезија дојде во светот. Дојде на светските паралели. Струга е еден обид, место каде македонската поезија ги доживува можностите да се спореди со светот. И струга несомнено направи најмногу од се она досега што е сторено за нашата поетска реч, во афирмацијата на нашата поезија, во нејзиното отворање спрема светот, во нејзиното, така да кажам, откривање и споредување со најзначајните вредности што денеска светот ги открива во поезијата. Струга, која представува веќе неколку години најизразитото место во современиот свет, каде се собираат поетите од сите мердијани, и даде на македонската поезија една вонредна шанса да се ситуира во тој свет, да се види колку и на кој начин, израснувајќи во собствената почва, се доближува до најесенцијалните прашања на овој свет. Поезијата во струга, македонската поезија во струга, доживува, така се каже, една реафирмација на тој начин што со сите вредности, со сите поетски имења кои овде од година во година се афирмираат, се афирмира со нив македонскиот поетски збор, се афирмира низ нив македонската поезија во допирот со најзначајните поетски имења, остварувања на поетите од сите континенти. Веќе по традиција, секоја година поетите и критичарите се собираат на симпозиумот, кој како тема ја има некоја од суштествените преокупации на творците на поетскиот збор. Годинава темата на симпозиумот беше минатото во поетските светови денес. Таа даде богати можности за изнесување на разновидни ставови и конфронтирање на мислења, и низ нејзиното третирање се констатираа многубројните аспекти на присуството на минатото во современата поезија. Poétique. Voulez-vous nous dire, Monsieur Guivic, quel est
le rôle de ces rencontres dans l'éclaircissement des questions toujours actuelles. Разговараме со француските поети Ежен Гейбик и Роберт Марто. Пред малку се зборуваше за улогата на овие средби. Сакате ли, господине Гейбик, да ни кажете каква е улогата на поетските средби во осветлувањето на секогаш актуелните прашања на поезијата, смислата и улогата на поезијата во светот? Tous les faux problèmes sont évidemment parfaitement inépuisables. Mais enfin, il y a quand même quelque chose de vrai dans ce faux problème. C'est que, bien sûr, que la poésie a un rôle social, qu'elle le veuille ou non, d'ailleurs. Знаете, оваа тема е неисцрпна, затоа што ги наметнува сите проблеми. А сите проблеми се разбира, не може да се исцрпат. Но сепак, во таа мисла, проблеми има и вистина и затоа треба да се зборува. Поезијата има обштествена улога и за таа улога треба постојано да се зборува. Од моето искуство, од многобројните поетски средби во разни земји на Европа и Америка, имам впечаток дека од сите дискусии се извлекува една обшта линија на согласување. Затоа, според мене, овие средби не служат за развивање на расправи, туку повеќе за менување на совети и, како што рековте, за расветлување на обшти проблеми. Општо земено, според мене, може да се заклучи дека во овие средби се воспоставува една духовна врска. А сега би можеле да го прашате мојот пријател и почитуван поет, како што би се рекло на македонски, Робер Марто. Merci. Monsieur Marteau, on a parlé aujourd'hui du rôle de... Господине Марто, вие присуствувате на симпозиумот на кој се расветлуваше проблемот за улогата на минатото во поезијата. Сакате ли да ни го кажете вашето мислење за оваа тема? Je pense que on pourrait traiter deux choses, c'est-à-dire la poésie dans le monde contemporain, moderne et c'est-à-dire le passé. Јас мислам дека кога се зборува за поезијата во модерниот свет, всушност се зборува за минатото. Конфронтацијата на модерната поезија со минатото е всушност минатото во поетскиот свет. Мислам дека луѓето со сентименталност и некое разочарување гледаат на оваа тема. Иднината е она кон што сите се свртени. А таа не зависи од поезијата, таа зависи од техниката и тука поетот не може многу да поможе. Какво е тука местото на поетот? Не знам, но тој секако има своје место во општеството. По моје мислење, поетот во известна смисла останува свесен за почетокот на светот, сведок за изворот на човекот. Поетот создава митови. Модерниот свет велат создава исто така митови, но тоа не е вистина. Модерниот свет создава машини... Let's go.